Не можам да повервам кои теми во понеделник ги обработува на утринска програма. Денеска ќе зборуваме за здравата исхрана. Браво! Јас тоа само ми требит во понеделник. А понеделник се разбудам, првото што ќе помислам, кај се марулите? Кај се марулите? Сакам да знам, битно ми е. Со нас во студиото викнавме доктор, магистар по нутриционизам, господинот Лаовиќ, пошто многу гости се во студиото од сабајле, понеделник се тепет сите за ово студио. Повелете, господине, кој ќе го видите овој нутриционистов. Тоа чо е неухрането, немој да постои. Разбираш? Психофизички душа немат во него. Во крвта место хемоглобин, хлорофил ќе му најдат. Вакво едно душа нема. Повелете, господине, влезете. Кажете ни како треба да се храниме. Не може да постои кутрово, да дишит не може. Немој да се себе одржува, не, не. Немат sustainability, како се вика тоа модерно. О, ле, ле, ле. Да, да, повелете, господине, само поблиску до микрофонот, зашто колку сте поблиску до микрофонот, толку сте поблиску до јавноста. Блинг, блинг. Повелете, кажете ни како треба да се храниме. Па треба да се... О, ле, ле, ле. Дечко, дај, молим те, една вода. Не можам, готово, готово. Ле, ле, ле. Молим. О, ле, фати, фати, фати. Душо, душо. Молим. Молим те. Молим те, една вода. Ама не реди шеќер, не било здраво. Абе, згреши еднашка, бе, да ти јебам, напи се нешто кој ќе... Нема, како треба да се храниме? Па треба да се земе само во една мала лажичка само. Па тоа се става суптилно. Суптилно, со многу позитивна енергија, тоа се става во една пака. Добро се промешува сето тоа. Се пие исто со лажичка, да. Нели, да, да, да. Е, многу важно е да не се претерува. Молим те, претерај во животот. Да видиме како е. Касни ребро порасни, море, душо мачна. Да не се претерува, еј. Со што да се претерува, мор, ќе умриш. Со што да се претерува? Нутриционист.